Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Добро вечер, Македонија. Тоа е дамо Петри Сарачини и Зоран Маджовски. Петри беше на одмор, заслужен се врати. Има нешто ново се, те предложили, ама те откачили за адхок, хип-хоп телото, како се вика. Мене да ти кажам, Батестоле, мощне ми е жал што не успевам да пенетрирам во тоа прекрасно медиумско тело. Но тука сме за слушателите на канал 77 да разглабаме сосем други теми. Мислам дека ќе го ги задоволиме нивните тенки вкусови. И интерес. Инаку последната информација е дека запнале околу изборот и дека во последниот круг влегле Сефер. Дже баоно запел. Сефер Тахири и Даудот. Епизодата. Консензус. Ќе го следиме тоа. Денеска темата е World in Transit, светот во транзиција. Ноќен експрес. Роботи кои скитаат и јадници километри далеко од своите контролори, прекумерно дебели луѓе кои ретко излегуваат од домовите, големо намалување на меѓународна трговија, увоз, извоз и размена, вака изгледа постглобализацијскиот свет според студија на швајцарската банка Credit Suisse. Нема да има таму држава. Се паричките така. Нема да има држава, соседи, семејство, родители, деца, максимален индивидуализам, виртуелна комуникација, виртуелна храна, виртуелен секс, 3D принтери. Демократијата илузија или диктаторите за секојаш ќе заминат во историјата. Светот во транзиција во постојани промени со Мирча Дамчевски, Јовемир Фрешковски, Денко Малески, Сен Вакнин. За Арсим, да кажеме, за Коли беше најавен како гостин, меѓутоа во последен момент откажа, здравствени проблеми, му пожелуваме, му посакуваме што поскоро да оздрави. Глобализацијата е јака сила во изминатите неколку децении, но таа не е она што некојаш била и поприма некои чудни облици, се наведува во студијата, како сте? Која упатува на поприлично поинаков свет во едината во предвидувањата. Човековата интеракција ќе се промени, така пишува. Дигиталната ера и интеракција во целост ќе го истисне човечкиот контакт и ќе го прави, речиси, ќе го направи небитен. Помалку трговија и соработка меѓу нациите, роботи наместо војници, ограничување на интернетот преку затворени мрежи како во Северна Кореја под изговор да се спречи сајбер шпионажа. Опасна гојазност и лоша исхрана, зголемување на разворот меѓу цивилизациите, пат на извозот на енергенси, обновливи извори на енергија. Тоа е позитивна вест во та страна, но за тоа малку подоцна ќе зборуваме. Минливост, пролазност на демократијата, неизина неефикасност, затварање на нациите и државите кон надвор. Војна на валутите се почесто ќе се случува. Раст на цените на капиталот. Е, тоа се тие предвидувања што ги пишува во анализата на швајцарската банка Credit Suisse. Петрит, ова ти изгледа фантазмагорично, премногу апокалиптично или ти е веројатно? Па не, види, Батестоле, ние сме секојдневно во технолошки револуции, во економски револуции, во револуција во секаква смисла, само не во обштествена смисла. Порано тоа одело едно со друго, одело рака под рака. Значи, технолошките револуции, големите откритија предизвикувале промени на системот. Сега тоа не е така. Сега револуцијата е во транзиција. Може да се рече дека овие обштества што се градат постглобалистички покажуваат продлабочување на идеолошките, на верските, на етничките разлики и предрасуди. И дека тој мелтинг пот сега не се сигурни луѓето дали да сака да му се приклучат или сака да останат надвор од него. И дека овој клиентелистички капитализам, што го живееме ние, но не само ние, туку многу обштества, тој се покажува дека може да се роди и на Западот, каде што демократијата има поголема традиција, е нешто кое што ќе резултира со стеснување на слободата на човекот, кој што таа слобода ќе ја продава за сигурност. Има и обратни тези, дека тоа ќе донесе до поголема демократизација, до помало влијание на државите,
на системите, на институциите до нивно изумирање и до Боже, индивидуализација. За тоа имаме и неколку интервјуа, имаме експерти кои што се стручњаци за меѓународна политика, кои што знаат како функционираат меѓународните односи, ги знаат трендовите. Тука е еве и Мирча Дамчевски, одличен познавач на пример на Русија, на тој дел од светот и како таму функционираат овие односи, како Русија се трансформираше. Секако дека тука можеме да навлеземе малку и во некои геостратешки муабети, како тоа ќе се рефлектира во да. Во општо во постглобалниот свет. Затоа подоста Мирче, добро вечер. Сега само краток коментар на анализата на Credit Suisse. Познат новинар, доволно е тоа. Или искусен новинар, како сакаш да најао? Како ти е мило? Доајен. Не, доајен има други доајен. Тука си од... Од поискусните. Причини, поводот на емисијата се разбира, затоа што си бил дописник од Москва и владееш регионалните ситуации тука, ги следиш и глобално следиш, и тоа многу често. Енергенсите ти се така слабост. Ги следиш, особено нафтените текови, обновливите извори. Со архитектура во последно време, со Порта 3 се бавиш и тие трендови ги следиш. Обновливи извори, градишни материјали кои што се футуристички така современо. И за тоа ќе позволуваме. Прво коментарот за оваа анализа на Credit Suisse. Ги слушна нивните најави и прогнози. Па, сметам дека колку што сватив од нивната анализа, тие предпостува дека ќе дојде до изумирање на државите, на државата. Тоа значи ќе одиме ние во комунизам, оти теоријата. Ја не сум филозоф, не знам многу филозофијата, меѓутоа теоријата на Маркс зборува за изумирање на државата. Е сега ако изум... Но да не одиме кон корпоратизам. Не, ако изумиме државата, тогаш кој ќе ги редува работите во општеството? Фирмата. Речиме. Фирмата една. Дали ќе имаме една држава? Значи, дали оваа глобализација, не води кон формирање на една држава во целиот свет? Значи, тие се филозофски прашања на кои што треба да одговорат луѓе кои што повеќе и подобро ги знаат. Продолжуваме подоцна со Адамчевски. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Една малку многу блудна филозофија.
та гласи: ако си с карамбара спречен, лече найди поле по-широко, пазе ми въздух и диши дълбоко, затвори уши и диши дълбоко. Експрес на канал 77. Подгответе се за новиот свет без држава, без соседи, семејство, родители и деца, само вие и никој друг. Виртуелна комуникација, виртуелна храна, виртуелен секс. Луѓето не сакаат да живеат во реалност, фантазираат во реалити шоуве. Вели американскиот аналитичар Сем Вакнин. Неговите превидувања во видео интервјуто за вечерва за едината се провокативни и апокалиптични. А разговорот го започнавме со проекција на домашна задача на тема кои зборови се одредница на светот во транзиција. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Сметам дека мислам дека не треба да ги користиме поимите добар или лош. Не е дека светот станува полош, светот се менува. Институциите што преживеале 5000, 2000, па дури 10000 години, сега се нападнати и најголем дел од нив нема да преживеат. Имаме многу млади институции како државата. Државата е изум од пред 200 години. Државната нација е нов изум. А имаме и стари институции како семејството. И државата и семејството нема да преживеат. Институциите што сме ги изградиле не се соодветни за тековните услови. Не може да се справат со технолошкиот развој и со зголемувањето во очекуваниот животен век. Например, земете го бракот. Кога луѓето стапувале во брак пред 100 години, тие се венчавале за 20-30 години, бидејќи очекуваниот животен век бил 50 години. Денес, кога стапувате во брак, подпишувате договор со 60, 70, 80 години со вашата сопруга. Очекуваниот животен век има големо влијание. Фактот дека сите може да прават се што. Сите може да бидат издавачи, новинари, филмаџи. Технологијата им дава мок на луѓето. Веќе нема потреба од институциите, од чувари. Тоа се луѓе кои одлучуваат за вас. Што ќе читате, што ќе гледате. И веќе нема потреба од критериуми. Не е важно што вие ќе создадете. Колку е тоа невредно, колку и да е тоа ѓубре, секогаш ќе најдете 200 луѓе што ќе го гледаат.
што ќе го читаат, и тие 200 се доволни. Ние сме во доба на нарцизам, каде обштествата, културите, институциите се распаднати и се заменети со автоматизирани индивидуи кои не сакаат да живеат во реалност и избираат да живеат во фантазија. Тоа е мощна ментално болна доба од една страна, но од друга страна е сосема вообичаено за транзицијското време. Затоа користењето на поимите добро или лошо не е точно. Ние само се движиме кон друга ера, друг период и се уште немаме изградена алтернативни институции. Што ќе го замени бракот? Што ќе го замени семејството? Што ќе ја замени државата? Што соседството? Мајката, таткото, родителите? Сите овие институции изумираат и треба да бидат заменети. Ние сме во процес на градење алтернативи, експериментирање, правење грешки, неуспеси, насилство, агресија. Сето тоа се симптоми на транзицијата. Политичарите веќе минаа низ транзицијата, веројатно и пред сите нас. Тие решија да не го представуваат народот, туку интересот на добро дефинирани елити. Економски, главно финансиски елити. Тука имате усогласување на политичарите со мощне богати луѓе и институциите што овие богати луѓе ги контролираат. Политичарите се мощне аутистични, крајно субјективни во денешниот свет. Тие работат во фантастична алтернативна реалност со богати луѓе, институции на богати луѓе со цел да го зачуваат интересот на богатите луѓе и интересот на овие институции. Тие се целосно отргнати од нацијата, од народот. Оно што ќе се случи, според мене, е дека народот, обичниот граѓанин, ќе измисли алтернатива за политиката, како што измислуваат алтернатива за бракот, за семејството, за банкарството, за библиотеките и за филмовите, за се. Ќе има алтернатива и за политиката. Каква ќе биде таа алтернатива, никој не знае. Може би државите нации ќе се распаднат, разделат. Луѓето ќе почнат да живеат во села, во мали заедници. Може би, спротивно, ќе има супрадржави, огромни држави, како Европската Унија, како Русија. Не знаеме како ќе биде решението. Но јасно е дека политиката, каква што имаме денес, нема да продолжи. Јасно е дека се движиме кон популистичка револуција, слична на француската, на руската. Сметам дека се движиме кон период на огромен социјален пресврт и насилство против политичарите, парите што ги интересираат богатите луѓе и институциите што ги контролираат. Радиовизија. Реклами. Добро вечер за Љубомир Фршкавски, дали се слушаме? Ало, господине Фршкавски. Добро вечер. Добро вечер, како сте? Темата е интересна, ама предвидувањата се од крајност во крајност. Еден од аналитичарите целосно апокалиптички му се прогнозите ке изумре државата, што може би не е толку лошо сите институции, меѓутоа бракот, семејството ке го снема, луѓето ке станат себишни и самодоволни. Другите велат дека демократијата ке биде во експанзија, во процвет, дека светот ке живее многу поспокојно и многу пофино. Какви се вашите размислувања во врска со оваа тема, светот во транзиција? Па знаете што, тие големи прашања, никој не е толку паметен да може да спакува одговор и да биде сигурен во тоа, а истовремено да не набројува опти места кои немаат никаква посебна вредност во анализата. У секој случај, ние живееме една нова международна ситуација, која две паралелни линии функционираат. Жестоко една е глобализацијата, ова спајање со неолибералниот капитализам на сите делови и джебови од светот во едно големо село. Од друга страна, тоа не оди мазно. Има втора страна на реакција на тоа. Луѓето не сака да делат таа космополитска
заедничка линија и тоа се вика нов партикуларизам. Новиот партикуларизам е, или новата локалност е втората страна на истиот медал на глобализацијата. И тука имаме експлозија на национализам, етничка омраза, на ново затварање, на бегство од големите центри на моќ, на политичкиот ислам е тука една од фигурите кои се вака пожестоки во делот на религиските поделби. И сега тие жестоки работи, овие големи сили, големи играчи не се сигурен дека успеваат да ги смират или да ги водат по некој пат кој е предвидлив, како што се, например, американците и Европската унија. Долго време немаше, после падот на ладната војна, немаше вистински непријател, немаше вистинска тензија, или победа на едниот систем изгледаше недвојбена. Меѓутоа, во меѓувреме се јавија многу големи етнички војни, ситни војни, прљави, валкани војни, на кои меѓународната заедница не можеше да реагира и спречи тие крвопролијања. Политичкиот ислам во тој период се јави посебно вака, стана главен непријател, што е тероризмот под главата на таа религија пред се. А од друга страна, полека, повторно се враќаме на главните судири како во ладната војна. Повторно доаѓаме до главниот терен Соединетите Американски држави, Европската унија, визави Русија и Кина. И баш по тој редослед. Русија, Кина, па нешто малку политички ислам и од друга страна, разбираш и не разбираш, не е важно, овој западниот свет кој смета дека тоа некако сака да го одржи во контрола. Меѓутоа, професоре, само дозволете да ја прекинам. Адамчевски зборуваше за мултиполарен свет. Дека можно е во оваа биполарна ситуација која што е прилично доминантна, сепак да се случи светот да има повеќе полови или повеќе центри на моќ. Што мислите вие за тоа? Да, во теорија, поинако се нарекува тоа, тоа се вика мултиполарност, меѓутоа со доминантни центри. Тоа не е баш мултиполарност како што е во 17-тиот век или 19-тиот век после Вестфалија, со големо релативно равнотежа меѓу силите, еднакви сили, малку поголеми, малку помали. Не, ова се работи за мултиполарен свет, но тој мултиполарен свет има центри кои сепак гравитациона се посилни од другите парчиња. Од една страна тоа се сепак Соединетите Американски држави, од друга страна е Кина, и Русија и Кина на некој начин, и сега тука Европската унија како малку подезориентиран, конфузен, спор актер, но секако тоа е центар. Значи имаме мултиполарен свет, тоа е секако да, никоја што нема се врати на чиста поларност, но сепак има доминантни центри. И некои од нив, а тоа се американците, пред се предводат со определена идеологија на идеи кои сега не знам дали да ги расправаме, но тоа сепак се корпусот човек кои права, демократија, тоа се сепак идеи кои тие ги прават за своји, некои ги наречи империјални, а денес ги нарекуваме цивилизацијски, кои се наметнуваат над оваа повеќе поларност, но сепак треба да ги откриете главните тензии. Кога речете мултиполарност, ништо не кажува. Тоа може да биде хармонична, полухармонична или тензична мултиполарност. Овдека имаме старање на определена тензична мултиполарност. Едно е кон политичкиот ислам во Северна Африка и во делот на Азија, а второ, враќање на таа тензичност е и кон Русија и кон Кина. Така што тоа малку се враќа таа игра на полови, тензично се враќа. И тоа е нов момент, треба да се забележи. Но тоа не значи дека имаме војна, али се случува тензија која е пак интересна се следи. Господине Фрскиски, само за крај, рециклирање, обновлива енергија, виртуелна комуникација, виртуелна стварност, виртуелен секс, кои термини ќе доминираат во едина? Кои термини ќе бидат одредница за одбележување на светот? Па,
Па не знам на светот, меѓутоа ние се соочуваме со еден так, тоа се наречува една хоризонтална комуникацијска мрежа која ги доминира нашите животи. Ние стануваме телевизиски, дајде да кажам, да ви направам комплименти, радиски луѓе и формираме нашите мислења гледајќи телевизија, слушајќи радио, да речеме, или користејќи интернет. Стануваме повеќе консументи на таа, на тој живот, а помалку актери негови. Затоа е помалку загрижува друга страна и предизвике да се има таков куп на информација, се влезе во таква една, буица на информации. Во секој случај, овој паровите и енергијата на љубовта, луѓето во парови, мислам дека ќе остане трајна линија околу која се организира социјалната заедница. Така што немој да бидете толку песимисти околу таа енергија на љубовта која ги создава паровите на луѓето. Благодарам. Нашиот гостин по телефон Јовер Фрешковски, професорот. Реклами, па се враќаме. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. Баба Ванга, на што те асоцира, Петри? Баба Ванга на младичот со кристалната топка, кој што има секогаш добри предвидувања за неговиот аудиториум. Еве, на пример, само да. Харвардскиот професор уште пред 7-8 години вика, не можете да имате и глобализација, и демократија, и суверенитет државен, и меѓународни интереси. Не можете се одеднаш. За што би се одлучил? За слобода, секогаш. Слобода и глобализација, да. Завршуваме Ноќниот експрес, заврши се, слушаме се, гледаме наредната среда во исто време, 21 до 22 часот. Пријатно, до слушање, до гледање од Столена во Петри Црачини, Зора Мажовски и Мирча Дамчевски, наши гости. До слушање. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петри Црачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицеска, Ивана Крстеска, продукција Канал 77, Радиовизија, август 2016.